Dobrovečer, почитувана публика. Во сабота вечер и недела вечер се гледа Живот со стил. Убавина на едно место, ваква официјална убавина или ова убавина што ќе ја видите вечерва, не сме имале можност до сега да ја видиме веќе по долго време. Како вели убавината ќе го спаси светот, некогаш знаете дека се продавале царства, се почнувале или пак губеле војни, денес убавината и понатаму лесно ги отвора вратите кон светот, воопшто вратите кон успехот. Што прават некогашните мисици на Македонија денес, ќе имаме ексклузивна можност ете да ги соберам официјалните мисици од Македонија, некогаш и сега, ќе зборуваме токму со 4 прекрасни дами. Нема да биде ова само за женската популација емисија, туку знам дека, верувам дека ќе ужива и господата пред малите екрани на телевизија 24. Ајде да не должам многу, ќе почнам со ред. Прва наша гостинка е една од најпознатите и најубави македонски манекенки, која денес изгледа подеднакво добро како во златните 90-ти години. Модните креатори и критичари за неја кажат дека е како вината, што по возрастна, тоа по убава и по раскошна. Оваа дама е мис на Македонија за 1996 година, која по пауза од речи си една деценија повторно се врати на модниот свет. Добро вечер во Живот со стил за прв пат за Вера Мештерович. Добро вечер. Како добро ме најдов. Одлично. Во вакво друштво како може да видиш прекрасно. Секогаш имаме убавина, ваква убавина на едно место не сме имале одамна. Имаме, меѓутоа, официјално мисици не сме имале и ќе се дружиме. Да. Следна наша гостинка се видовме пред неколку месеци, но кога се зборува за мис на Македонија, таа е едно од првите имиња кои сигурно ќе ви паднат на памет. Во 1992 година беше најубавата македонка, а денес е најпознатата ТВ презентерка во Македонија. Да не должам, здраво повторпат за оваа сезона за Татјана Стеновска. Добро вечер до сите гледачи на твојата прекрасна емисија и навистина ми е драго што еве по 5 месеци повторно сум тука да зборуваме на една за мене многу убава и драга тема. Обострено е задоволство од Тања. Во 1998 година за најубава македонка круната ја понесе на само 18 години. Очигледно е дека модните писти ги замени за наука, па по вокација е дипломиран економист, а од пред 2 години и доктор по економски науки. Денес е и посветена сопруга, но и горда мајка на 8 годишни од Калин, ако сум добро истражував добро. А после долго време телевизијска абстиненција, Ана Биновска во Живот со стил. Ана, здраво! Здраво на сите, здраво и на гледачите на Живот со стил. Ви благодарам за поканата. Какво е чувството пред камерите, со оглед на тоа што имаш неколку години абстиненција, нели? Да, одлично е. Ми ги враќа назад спомените од пред 10-15 години, кога бев прилично актуелна во македонската јавност, така да верувам дека убаво ќе се дружиме денеска. Ете, како велат луѓето, што е убаво и на Бога му е мило. И четврта прекрасна убавица, од машкоданка во детство до прекрасна млада дама со многу интернационални титули на светски избори за убавина. На 25-тото јубилејно издание на изборот Miss Model of the World во Кина ја представуваше нашата земја како мис на Македонија за 2013 година. Дипломиран дефектолог, активен волонтер во Црвениот крст повеќе од една деценија, девека со големо срце и добрина која не може, а да не ја почувствувате. Емилија Розман со нас во оваа вечер. Годината беше, се извинувам, на мис на свет бев во 2015, додека на мис модел на светот бев во 2013 година. Добро, не сме сгрешиле со годините. На мис на свет 2015 година. Емилија, повторпат во Живот со стил. Сега сме во студио. Како ти се допаѓа оваа верзија? Преубаво, како би можела се почувствувам во вакво друштво. Благодарам многу на поканата. Како да не биде убави со такви секси нози и со такви... Јас за прв пат во животот се запрашав дали сум доволно добро облечена, доволно добро нашминкана и доволно добра фризура. Имам кога ме погледнав сите вас. Изгледате, вау! Одлично. Дами мои, уште еднаш фала ви за тоа што одвоивте време викендов. Што правите обично? Вера, што правиште за време на викендот? За време на викендот сум со моите деца и завршуваме дополнителните обрски. Повезани се, не се дали се тоа фудбалски надпревари, кои што, бидејќи мојот син да игра фудбал. Дали со кирка ми исто имаме некои родиндини, така да со децата ми поминуваат викендите. Одлично. Тања, има ли работно време? Кога е прашање? Знаеш дека телевизијата нема ниту викенди, нема ниту празници, меѓутоа имам слободни викенди. Секој втор ми е слободен. Добре, така што го користам за се.
да завршам обврски околу дома, да излезам, да се видам со семејството, така што секогаш ми е набиена агендата за викендите. Меѓутоа знаеш да си го уживаш, нели, онака приватно како што си заслужуваш и како што ќе се го наумиш, нели? Ана, работиш каде во моментов? Економист, продажба, бизнес? Ајде малку да не заборавиш. Последниве 10 години сум дел од тимот за бизнес продажба во рамки на компанијата OneVIP, попозната, нели, во јавноста како VIP. Таму сум веќе 10-та година јубилејна. Среќа работата ми дозволува викендите да ми бидат слободни, така што за време на викенд времето го посветувам исклучиво со Калин, особено во саботите. Секоја прилика што ја имам, ја користам за да излеземе негде, да прошетаме, да бидеме активни, да се движиме, да се забавуваме. Додека неделата обично ја поминуваме по-традиционално, на ручак кај родителите и слично. Емилија, како си поминуваш за време на викенди? Викендот најчесто, 99% од времето е време посветено на семејството, на најблиските, луѓето кои најмногу ги сакам, луѓето кои најмногу ме прават среќна, така што гледам што повеќе можам поголем дел од времето да го поминам со нив. Без разлика дали се работи за во домашно, мислам во дали ќе останеме дома или пак ќе одиме некаде да шетаме надвор од дома, дали ќе биде некој викенд, дали во нашата прекрасна земја или во странство. Секое време поминато со семејството е време кое треба да се цени, така што тоа е најважно, да се биде дома. Одлично, Емилија, Ана, Тања и Вера Мештеровиќ во студиото на Живот со стил. Пред да ја добиете онаа титула, нели, мис, се сеќавате ли на вашиот прв ангажман, Вера? Мислите пред малите екрани? Да, да. Значи, мојот прв ангажман пред малите екрани. Генерално, вашиот прв ангажман работен, нели? Што сте работеле пред да ја добиете титулата мис? Па, тоа сакав да кажам, значи, бидејќи завршив напоредно со основното училиште Балетско, тогаш доста се снима детските емисии, каде што јас со балетот практично од свој 7-8 години почнав да се појавувам на разни детски фестивали. Така да, тоа некое дружење со камерата ми е од некое така порано детство, а со снимање на реклами за Стибо, за Алкалоид, па можам да кажам дека уште со 12-13 години, бидејќи со 17 години станав мис на Македонија, и при тоа имав Риви, и ете и реклами кои што сум ги снимала за нашите големи компании од нашата земја. Тања, ќе те навратам низ годините, што правеше? Па јас немав никаков предходен ангажман до самиот избор на мис на Македонија, кој што се случи кога имав само 17 години. Имав едно мало искуство, односно посетив еден курс за манекени една година пред тоа, и тоа по иницијатива на една моја школска другарка. И навистина, откако сето тоа заврши, ништо. Тоа случајно дојде до тоа да бидам пријавена на изборот на мис на Македонија во организација на Ревијата Екран во 92 година по иницијатива на прв братучет на мајка ми, мој вујко, Предра Килиевски, кој што го поздравувам сега, и некако многу повеќе за таа негова идеја, која што исто така случајно дошла, по препорака на неговата мајка и еден дома муабет, нели, а тој беше вклучен како манекен и заедно со една манекенска група Models на Маријан Димовски беа вклучени во организацијата, односно во кастингот на девојките, и така во еден неформален муабет дома, ајде некое девојче да пријавиме, ова што е пријавено нема баш нешто многу убав избор, се сетила баба на мајка, на моја баба, на мојата баба сестра, и рекла, па Кате има убава ќерка Тања, еве да ја пријавиме Тања на Кате. И така од еден семеен нивни муабет се јавија на телефон кај моите родители. И моите родители навистина има огромна желба, многу поголема од мојата, можам да кажам, така што ете така дојде до тоа, по нивна иницијатива, по нивна желба. Јас се сложив, имам само 17 години и навистина немав ниту некоја голема амбиција, ниту па голема желба. Но ете се случи тоа што се случи, кога се случи изборот во Охрид на мис на Македонија 92, затоа што тој беше неколку дневен караван на убавината. Јас знам дека ми ја ставија круната, лентата, завршија фотографирањата, се качивме во собата, мајка ми и татко ми заедно со мене, и јас почнав да плачам. И викам, јас не сакам да бидам мис. И моите велат, како не сакаш? Те избра.
Мене ме исплаши таа титула, затоа што ниту имав сон за тоа, ниту имав желба некоја, ниту имав некоја амбиција, но тоа се случи. Судбината ја направи таа работа, Господ така сакал да биде, и таа титула ме донесе денес каде што се. Ја наметни мојата телевизиска професија. Значи, важни се титулите во секој случај, барем во животот на Тања. Ке бе прашам сите, нели, кој бе пријавен изборот, меѓутоа, ајде кратко, Ана, кој беше твојот прв ангажман пред да се случи она круна, нели? Мојата приказна е слична на приказната на Тања, со тоа што исто така започна 2 години пред пријавувањето на изборот за мис. Во далечна 1996 година бев учесник во еден моден курс кој што го организираше на времето Надица Георгиевска. И првиот јавен настап, односно првата ревија, ми беше токму завршната ревија која што ја организираа тие во тогашната универзална сала. Потоа наредните 2 години исто така немав никаков дополнителен ангажман, бев максимално посветена на средното школо, нели да го завршам со што е можно повисок просек, во што и успеав. И веќе 98-та година исто така на иницијатива на мајка ми и сестра ми се пријавив на изборот за мис. Мене исто така ме совлада емоции и оне чувство на предомислување, и на неколку дена пред официјалната вечер дури сакав да се повлечам од изборот, затоа што добив печаток дека е наместено, дека нема да имам прилика да бидам една од трите, значи не се ни надевав дека ќе добијам главната титула. Меѓутоа, некако успеав да го пребродам тој страф или напад на паника, продолжив со наредните избори, затоа што тоа беше, како што кажа Тања, караван на убавината, при што посетувавме повеќе градови во рамки на Македонија и во секој град имаше посебно избор за мис на конкретниот град. И до ден денес не се покајав што не се повлеков. Некогаш човек треба да биде малку храбар и да се обиде да го надвладе стравот што го има во себе, за да успее. Супер, порака ќе упатиме или до младата популација, до младата публика. Вера, кој те пријави тебе или сама го направи тоа? Па некако гледам дека ќе ни се поклопат приказните, меѓутоа тоа е тоа. Добро, успешни мина... се да. Во секој случај. Исто така морам да кажам дека и за мојот избор мајка ми ме пријави. Веројатно бидејќи јас во тој момент бев одсутна од Македонија, бев во Франција со фолклорното друштво Орце Николов, имавме турнеја. И бидејќи постатнели тие рокови кога треба се пријават, мајка ми видела во Весник и ме пријавила. И јас од таму телефонски се јавив кај другарка која што на најдобра другарка која што живееше во Скопје, да ја кажам, тогаш не постоја мобилни, немаше интернет како денес, и се јавив од говорница да ја слушнам, ете да ја кажам дека убаво се поминувам на турнеја, ете. И она ми каже, па што се случило, зошто не ми кажа дека се пријавила за избор? Да, ја викам, а за кој избор сум се пријавила, знаеш, дека нели сум на турнеја, сум на пат, не сум. Па вика, еве, вика, стоиш, вика, мислам дека во Нова Македонија излегло, да. Вика, еве, стоиш, вика, твоја фотографија, вика, убаво пишува, вика, дека... Викам, добро, супер, викам. И така, значи, околу пријавувањето беше тоа. Емилија, кажа ни, ја твојата приказна, кој те пријави претходно што работеше, поточно кој беше првиот твој ангажман? Јас пак имав малку повеќе ангажмани пред да се случи се до тоа со Мис Македонија. Колку што се сеќавам, мислам дека првиот ангажман ми беше со модната куќа Мона од Србија и настапував на една ревија за нив. И потоа следува доста реви, фотосесии, настапи тука кај нас, па почнав да ја представувам Македонија на други интернационални избори. Во меѓувремено се работев во Турција, работев во Милано, во Кина, значи имав, да кажам, малку по-богато портфолио пред се да тоа да се случи за во еден момент, односно во 2015 година, да ми сконтактира националниот директор со кој имам сработување, Роберт Граматиков, дека сака да ме повика на кастинг заедно со Лидија Велковска да одлучат, значи, кој ќе представува оваа година на Македонија на Мис на светот. И прво бев превозбудена заради тоа што со оглед на тоа што имам настапувано на повеќе избори, знаев колку се цени тој Мис на светот помеѓу другите избори, знаев како сета тоа го гледаат други мисници кои не се дел од нашата држава и колку е тоа голема работа за сите нив, колку што за нас сете како помала држава не ја сваќаме толку сериозно. И
отидов на кастингот, но се уште не бев убедена дека јас ќе бидам тој, дека јас го можам тој, дека на некој начин ете мене баш ќе ми изберат за да бидам. И кога нели падна одлуката и беше донесено решението, ден денес, а и верувам и 100 години да живам, дека ќе се сеќавам на тој момент, влегов во кујната и му кажав на тата, знаеш, јас ќе представам Македонија на мис на светот. Чекај, мис на светот или мис како сите други мисови што беше до сега? Не, тата, мис на светот, најголемиот избор во светот. Тој што го гледав како мал на телевизија, да, тој мис на светот. Не ми се верува. Од секогаш сум сонувал дека ќе имам ќерка еден ден и дека ќе биде толку убава како тие што ги гледав на телевизорот, кога бев мал. Значи, ме полазуваат морници. Секогаш ќе се сеќавам на тој момент и мислам дека најголемата, се што се случи понатака, цел живот ќе го памтам, ама тој момент ќе го памтам, не знам, тоа е едно од најубавите мои спомени во животот што сум имала заради тоа што ете на некој начин сум го направила горда татко ми до тој степен што ете, тоа што он го сонувал како малечак сум го остварила јас. Така, втора година, за жал, поред ние немаме представничка за изборот на мис на Македонија, некако како кај младата популација или младите девојки стана не толку посакувана манифестација. Зошто е тоа така? Знаеме ли? Па не, може би не е дека не е посакувана, туку нема инфраструктура. Навистина, јас, еве, ке речам сите, кажавме слични приказни, како ние сме дошли, јас немав информација за изборот на мис на Македонија, кој што се организираше од страна на ревијата Екран, а тој избор, значи, беше многу, да кажам, вреден и популарен, односно беше единствен избор на мис на Македонија тогаш. Значи, избрани се Матилда Саздова, колку што јас паметам, во 87 година. И таа стигнала до највисоката титула, односно како мис на Македонија учествувала на мис на Југославија, како мис на Југославија победува и оди во Лондон на мис на Европа. А, не беше она на... Тоа е единствена македонка од тоа време. Еве, се гордеам, значи, како мајка на Емилија Штова, еве, го кажа, како родителот сето тоа го почувствувал, секоја чест. Меѓутоа, тогаш имаше таква инфраструктура и избори. И ние бевме, навистина, популарни, ние бевме присутни на телевизија, тогаш беше само македонска телевизија. Ние бевме... Тоа беше вистинска привилегија да се чествува. На насловните страници, на тогашните вестници. Значи, навистина бевме популарни, секој знаеше кој е мис на Македонија во тоа време, таа година. И некако, се додека се организираше тој мис, потоа нели превзема и Лидија Вилковска да организира, и се до некое време, јас немам слушнато кој е мис на Македонија. Значи во последните години. Па добро, ја мислам дека ти убаво кажа, некако навистина различно, дали може би па и дека имаше помалку медиуми, па тој некако главниот сите го пратеа и македонската телевизија навистина обрнуваше и на таквите работи во културно-уметничкиот живот, како да кажам. Да, ги следеше тие настани со репортажи, со се. Со се. Сакам да видиме фотографии од изборите, ќе ве вратиме наназад, ќе ве вратиме нели да видиме како изгледавте во 90-тите години. Режијата ќе замолам. Еве Вера. Можеме така, можеме да искоментираме. Ова е од изборот Balkan Beauty Ambassador, ова е 2006 година. Тука ја добив титулата мис на хуманост. Во Грција се одржуваше и беше по две, тогаш бев со Сандра Спасовска, таа после мене понесе титулата од мис на Македонија која што беше за мис на светот. Заедно бевме и беа повеќе учеснички балканските држави. Значи по две од секоја зема, Македонија, Србија, околните, значи од Балканот. Ова фотографија е од Малибу, од Калифорнија, од Лос Анџелес пред година дена, значи нема ни година дена. Како е снимена за промотивен материјал кој што скоро ќе излезе во една за еден музички спот за една многу позната група од Србија. Така да, ете тоа е нешто поново да речам. Така, и да. Ли? Добро, ова е. Да. Ова е исто од таму од да, овој материјал, значи сега скоро. Морам да признам дека тешко се наоѓаа фотографии, не знам зошто е така на барем на интернет од Вера Мештеровиќ. Навистина, во однос на изборот нема. Јас имам една група, сега скоро може нема ни година дена, баш од мис на светот, од 96-та, сите 95-6 убавици кои што бивме таму, имаме своја група, каде што и во групата ставаме значи, фотографии од тоа време. Верувате, не знам зошто,
но многу малку фотографии дури се достапни, дури на YouTube после наша од 97 може да најдете веќе и повеќе снимки и каде мислам во однос на целото одржување на изборот, меѓутоа од 96 навистина никако тоа тешко. Имам јас VHS касети, меѓутоа сите тие треба да се имаме. Да. Сите тоа треба да се некако нели да се однесат и да се префрлат на ова друга дигитална технологија и така да ги презентираме, меѓутоа ете се викаме ајде денес утре и така некако. Да видиме што е следно. Имаме фотографии. Еве, Тања се потсети да ни организира и да ни достави неколку фотографии. Тања, ајде да ги скоментираме. Па ова е изборот во Охрид, значи финалниот избор на Мис на Македонија, 92 година. Ова беше фотосесија пред изборот. Инаку, јас фотографираше Александар Георгиевски, официјалниот фоторепортер на екран. Ова е, значи, исто од после изборот, со круната и со лентата. Ова е објавено во еден од магазините. Ова сум веќе во 93-та година како официјална мис на Македонија, прва во независна Македонија, морам да кажам, затоа што јас бев избрана 92-та на избор во Бугарија, интернационален избор во Софија. До мене е таа што победи од Романија, Алина, и мис на Малта. Значи, тоа беше навистина голема привилегија. Ние се уште не бевме признати како држава од многу држави. Бевме нова, млада држава, само една година стара, како независна, и да се учествува на интернационален избор беше тешко. Еве ги моите родители, и ето го Благоја Петковски од Музичка младина, кој што тогаш фактички ја добија поканата за да јас бидам представник на изборот на мис на планета во Софија, заедно со мисицата. Ова е исто тој избор. Денеска навистина имав една таква враќање на во минатото фаза кога ги барав сите овие фотографии за да бидам гостинка тука. Да, народна носија, мораше да се представим и во народна носија, ова е преубавата наша македонска галичка невестинска. Имав само еден куфер со неа која тежеше 15 килограми затоа што сите овие додатоци, пафти, сето тоа што го има нашата традиционална носија. Меѓутоа, јас бев најубаво облечена таму, морам да признам со оваа носија, затоа што, не знам, сите... Затоа што е оригинална. Затоа што оригинална ја поземив од културно-уметничкото друштво Мирче Аце. Така што, ете, тогаш бевме убаво организирани, како што кажав, имавме убава инфраструктура, се гордееше државата со нас. Јас сум навистина 92-та, може би клучна година, меѓутоа на овој избор на мис на планета во Софија дојде телевизиска екипа од македонска телевизија која што направи репортажа за тој избор, дојде комплетна екипа новинарска од Ревијата екран од Нова Македонија од Вечер и сите го следеа тој настан. Јас сум горда што иако мала млада држава немавме лиценци за надвор, не бевме признати од многу држави, ние се гордеевме со таа титула. Знаевме да го така. Ана Виновска, сакам, еве Тања, вративме низ 90-те, да видиме што имаме за Ана Виновска. Се обидов да најдам некои фотографии од изборите на кои што имам учествувано. Ова е фотографија од Турција, каде што учествував на изборот Мис Туризам Интернешнл. Ова е релативно понова фотографија од 2001 година, додека оваа фотографија во моментов што ја гледате е фотографија од една ревија на Сека Радончик и ми е една од омилените фотографии, вклучувајќи го и моделот кој што го носам во моментот. Ова е, мислам, дека во периодот кога се организира Модест, кога се организираше на Саем и некоја година потоа, исто во Александар Палас. Ова е од истиот период, значи од истиот избор, Мис Туризам Интернешнл во Турција. Е, ова е исто една фотографија што ја сакам, од ревијата на Систина. Не се сеќавам која година беше, но паметам дека и Вера беше учесник на истата таа ревија. И мислам дека тоа беше едно од подобро организираните ревији во тоа време во Македонија. Постави стандарди за другите модни куќи, каков тип на ревији треба да организираат. Модна куќа беше тогаш навистина онака, баш целосна во типа затоа што имаше заштитни лица покраја, што без заштитни лица беше и Весна Дударска. Така, можна ли да се направи некаква споредба со модата некогаш и модата денес? Во меѓувреме да ве прашам.
модната сцена. Добро, јас краток период работев, може би само година, година и пол како манекен. Паралелно почнав, значи, и манекенство, и телевизиска работа, бруцаш на факултет, морав да одберам помеѓу двете работи и се определив за телевизија, така што може би вие можете повеќе да кажете за тоа. Да, и Емилија, ќе јас кога бев, навистина, имаше многу текстилни конфекции кои што беа број еден во Југославија, како што беа Тетек, Солтек, да, Астибо, точно. Прима Кочани. Јас учествував, имав среќа да учествувам на реви, на тие модни куќи и на модестот што спомна Ана. Така, Ана, сакам од тебе да слушнам ја Вера исто по тоа време. Мода. Значи, во тоа сакам да исто да се надоврзам. Значи, навистина е така, по тогаш постоја тие модни куќи кои што го дозволува, да кажам, таков еден раскош во однос на професијата манекенство, модел или мис. Зошто? Затоа што имаше навистина постоја тие презентации, особено сам, од каде што имаше пролет, лето, есен, зима, сето она кое што го гледаме денеска на екраните, како што се Fashion TV, кое што се од Нью Йорк, Милано и така натаму. Значи, го имавме и тоа нешто тука во Македонија. Бидејќи тие куќи секако си ги презентираат своите колекции и ги продава и во земјата и во странство. Така да, во тој некој поглед, постојќи таква индустрија конфекциска, постоеше и она модна сцена. Така, Ана, како гледаш на Еве? Денешната модна сцена. Доврзала на она што го кажа и Тања и Вера. Во принцип, во тој период имаше многу повеќе модни реви отколку што има сега. Јас сега верувам дека освен модниот саем или моден викенд, што се организира еднаш-два пати годишно, надвор од тој период други индивидуални реви нема. Во периодот кога ние бевме присутни на македонската модна сцена, имаше во континуитет модни реви не само на саемот на Модест, туку и измеѓу. Се сеќавам во еден период околу 2000-та година имаше се појавија многу нови млади модни дизајнери кои што започнаа да организираат свои индивидуални реви на кои што ние сите сакавме да им помогнеме, меѓу нив беше и Буле, Никола Булевски. Мојот фустан за Мистер Смитот, тоа е еден од креаторите. Ајде да видиме што се случуваше за изборот на Миска и Емилија Розман. Сакаме фотографии од таму. Можеме ова да коментираме. Ова е слика вечерта веќе по изборот. Искрено, на оваа слика сам толку срекна што иако ништо на некој начин не постигнав, не освоив некоја титула конкретна, мислам светот, успеав да го добијам тоа што јас го сакав, колку и тоа лошо да звучи, од причина што сака да не представат како фирм, Македонија фирм. Мене тоа ми пречеше ужасно, заради тоа што ние си имаме едно име, ние сме Македонија, не сме Македонија фирм, или како и да е. И од таа причина, иако инсистирав да ми ја сменат лентата и за официјалниот настап вечерта да ми биде смената лентата и да пишува само Македонија, тие одбива да го направат тоа и од таа причина јас си земав на рака, си сошив едно парче кој го покриваше делот каде што пишува фирм и си настапив така и на некој начин бев горда што ја представив Македонија така како што е, затоа што ние сме Македонија и не знам, затоа е таа насмевка. Ова фотографија е со Мисла светот за 2014 година, која беше дел од нашата тура, односно придружуваше на сите настапи. Ова исто така дел, еден од деновите каде што бевме представувани во јавноста, пред локалното население, пред жителите, деновите кога се дружевме. Ова е еден од деновите кога посетивме, нели има многу денови кога организираат тури за да споделиме хуманост на некој начин со дечињата. Бевме дел од една клиника што на моје големо задоволство како дефектолог имав можност да се работам, односно работам и со дечиња таму. И едно многу убаво искуство, многу убав спомен. Така, Емилија, ти си, рековме, дефектолог, имаш прекрасна професија, па кажи ни како дојде спојот во твојот живот на овие две работи? Па, како што ме представи на почетокот... И уште поинтересно дека бонтам да знам дека учеше уште еден факултет. Да, шпански, на катедрата шпански јазик, На филолошкиот факултет, кој моментално ми е во мирување, поради тоа што е да се посвети малку повеќе на бизнисот и на фамилиарните работи, така што
Добра најава, јас спојот... извлеков, нели, да, од спојот од Машко Данка, да кажи. Од пишеја што ете, и кога растев, цел живот бев посветена на, особено на кошарка, тренирав во МЗ-та и бев единствено девојче таму. Кога се правиа склекови, јас правев склекови, кога се правиа стомачи, јас правев стомачи, но сепак кога требаше да се излезе на теренот, нели таа привилегија има машките, момците, заради тоа што сепак тоа беше машки клуб. Но, од друга страна пак, ми е мило што пораснав во таква средина, затоа што на некој начин ме направи подсврста. А до тој спој некако дојде од причина што, ето да кажам, брат ми секогаш ми викаше да ти биде криво во животот за работите што не си ги направила, а не за тие што си ги направила. Јас на 16 години размислав што немам јас направено во животот, што да направам сега на 16 години. И имаше некој оглас, едно друго се пријави на еден курс за тоест модни часови, некој кој траеше 2-3 месеци. И после тоа некако сами по себе почна да доаѓаат ангажманите едно по друго. И со оглед на мојот темперамент, заради тоа што сум исклучително темпераментна, ми беше малку тешко да се привикнам на целата таа одговорност кој го носи целиот моден свет, од причина што бев научена да се облекувам како што јас сакам, да ја носам посета како што јас сакам, односно да изгледам како машко, тоа тука веќе не беше дозволено. Но на некој начин ме омекна, ме привикна, ме направи да се чувствувам повеќе како дама, ме научи како подобро да се однесувам, подобро да изгледам, подобро да комуницирам, така што не сакам воопшто за тоа. А и склековите се исплателе. Да. Ке прашам и Вера, пред да најавам блок реклами, Вера, ти направи камбек, што би се рекло, нели, на модниот свет, тоа значи дека на вистина ти недостасувало манекенството? Па, можам да кажам, ете, бидејќи работам сега во компанија, која што е поврзана со професионални производи за употреба на козметичките салони, некако пак се спои таа, некако сами се наместија пак, како да кажам, коцките неминомно. Сакавме да направиме една презентација преку социјалните мрежи, беше таа соработка со Fashion.lmk и сега кога дојдовме таму и кога кажавме што ни идејата и како сакаме да се презентираме, како и кое лице да го земеме и што како да направиме, тогаш така ете дојдовме додеја па вика Вера, па ти си дел од тимот, нели, зошто повторно не... Супер изгледаш, да. Да, беше малко зашто повикам, па добро, да, еде, зошто да не, ете така, така се вратив. Се враќаме и ние за кратко по блок реклами. Емилија Розман, Ана Биновска, Татјана Стојановска и Вера Мештеровиќ, некогашни мисици и денешни убавици во студиото на Живот со стил. Се враќаме за кратко. И ајде малку да бе размрдам со на игра палки, веројатно сте во тек, нели? Имаме неколку прашања на кои што одговарате со да или со не. Ако поберам објаснување, сакам да го слушам за да го пренесеме, нели, на публиката. Имаме едно прашање од нашата колешка од телевизија 24, Душица Мрѓа, политичко е. Морам да ве прашам прво, ми одговарате со да или со не. Ајде да чуеме дали знаете што е ерга омнес? Ерга омнес, не знаете? Знаеме. Добро, дајте ми да или не. Не ги кажуваш? Ерга Омнес? Да. Мислам дека е име. Добро. Тања ке ни каже. Ајде. Тоа значи за широка употреба. Добро, тоа е начин... Се бориме сега со Ерга Омнес. Нашето име да биде за... Односно, некој што ќе ни го наметне да биде за широка употреба и така натака. Ајде, да не зборуваме за политика, ние сме убавици. Сега за убавината, рековме убавината, ќе се разбираме. Но ние направивме еден муабет, дека сите сме го криеле тоа фиром. И јас во 92-а, и Емилија во 2015-та, и само сме го истакнувале Македонија. Така што никој нема да ни го земе тоа име. А дали вие некогаш сте украле нешто од продавница, е второто прашање? Не. Како дете, не знам, мастика. Еднаш се вратив затоа што ми го плати лебот. Ги држам парите, излегувам од Славија и викам: "Не го плати лебот." И се вратив да го платам. Добро, еве го машкото во друштво. Ај сега кажи. Не знам зошто, дали беше времето кога беа актуелни дискмените, нели, со цединје и сето тоа.
од пазар украдов батерии, ама дека срекнеа цело дека сум направила нешто и дека никој не ме патил дека сум направила нешто погрешно, одење дома и на врат, дали знаеш ја што направив украдов батерии денес, wow. Имам батерии, а дали знаеш ти што ќе добиеш, читек, јас така читек во живот, не ми се дадам. Се вратив, ги платив, признам дека ги имам украдено. Ја вети дека нема се случи никош повторно, никош. Еј, многу ме радуваш на искреноста, Емче, браво. А дали некогаш сте се бањале во море голи? Да. Да. Па дајте ми, мислам, палките да ги искористиме. Добола. Не сум пробала, ако е добро ќе пробам. Пробам и да. Па нема по-убаво живање, значи ние сме мајка така родени. Тоа е тоа. Таму припаѓаме, на природата припаѓаме, нема ништо страшно, срамно или било што. Дали би простиле неверство, драги мои дами? Неверство? Nope. No. Дали не простиле? Дайте ми палки. Дайте ми палки да ве видам, со палки. Сакам убава да ги видам палките на екран. Дали би простиле неверства? Емилија Розман во студио, Ана Биновска, Татјана Стојановска. Не. Ете така, дајте ми малце акција. Вера, би простила? Ја дали би простила? Да. Неверство? Да. А ја другачите се. Не. Лојалност од ним. Не, па никако не ти го разбрав прашањето за тоа. Дали вие би простиле неверства? Лојалността ми е многу битна. Добро. Океј, не ве прашувам понатаму, ќе ви да одговорите. И уште едно прашање, вакви згодни манекенки, дали би јаделе или дали некогаш сте јаделе хамбургер после 12, после полноќ? Mm. Да. Добро. Секој пат кога сум излезена и башка пиво, хамбургер без пиво, кој е тоа мовет? Добро, толку завршивме со палките, се чини дека времето ништо не би може. Јас кажав дека изгледате подеднакво добро кога ја представувавте Македонија, па и сега. Имате ли тајна ваша формула за витка линија, Вера? Па, мислам дека секојдневните ете обврски околу двете деца и работните обврски, цело време сме во движење, добро морам се пак да кажам. Па добро, добри едни 9 години не посетував ништо. Меѓутоа, еве сега повторно почнав малку да вежбам и сепак сум благодарна мајка природа и генетика што ете така ја одржувам таа да, линија. Тања, од време на време режим на исхрана, еве во последно време малку вежбање, фитнес, пилатес, дисциплинирана, да, така. Некогаш ќе ги зголемам килограмите, се опуштам, меѓутоа имам кочница и така алармира вагата и веднаш почнувам да превземам нешто. Сега за сега добро. И знаеме да видиме по бикини, летно време, супер изгледаш, Ана. Немам никоја посебна тајна и не внимавам многу на храната. Сепак, во последниве неколку години, почнав повеќе да практикувам веганска храна. Значи, не можам да кажам дека сум веган, значи не сум 100% веган, меѓутоа јас од никогаш не сум го сакала месото, така што воопшто не ми е никаков проблем да се одречам од месото. Поголем проблем ми се млекот и млечните производи, меѓутоа па тука среќа имам добра алтернатива, значи последниве 2-3 години скоро да нема ден без да се напијам дали оризово млеко, бадемово млеко, млеко од индиски ореви, па дури да стигнав до тој степен што се навикнав и самата дома да ги подготвувам и навистина ми се допаѓа вкусот и ми пријат едноставно на организмот. Да, отлично. Емилија, имаш ли посебен режим некој на исхрана? Па како што веќе кажав, немам. Лошо ми влијае стресот во животот. Сакаш да изгубиш некој килограм, фати дечко, изнеси со некоја другарка, направи нешто што не треба, стрес, и имам макелажата што ја посакуваш. Повеќе полесен, не знам. Добар режим на исхрана, многу добар. Порно немам малце поголем проблем околу тоа, заради тоа што сум огромен гурман, уживам во храната. И јас не сум некој љубител на месо, но на млечни производи, на сирење и на вино и на тие работи, значи не можам да одолеам. Но некако што знам, секогаш мислев дека најголемиот проблем ќе ми биде како да ги симнам килограмите, а сега моментално сакам да ги качам. Така што сметам дека треба се одржува некој здрав живот, треба да се има некој режим. Не сакам да кажувам дека да, треба да јадете секој ден хамбургери, треба да седите и да лежите и да... Не, треба да се... Јас од не вежбам, за жал моментално не вежбам, но практикувам да пешачам доста. Значи, да ги завршувам обврските без автомобил,
колку што можам во текот на денот да бидам активна, така што можеби на некој начин тоа е тоа што ме прави да изгледам како што изгледам. Вака и насмејана, тоа е многу важно, нели внатрешно те убави на преце. Да. Кажете ми, ќе ве напратам пак во времето нели на мис, која е она карактеристика која што ја зачувавте во себе тогаш и ден денес ја имате карактеристика? Ваша особина. Од тогаш? Па да. Ден денес сигурно сам тоа со себе и мислам, и тоа се надевам и посакувам да го носам цел живот позитивната енергија и харизмата, аурата која носам со себе и сметам дека таа е таа што треба да не води во животот и да не биде, да кажам, лек за сите работи. Еве, не знам колку се запознаени гледачите пред малите екрани, јас пред ова ми е прв настап после 7-8, односно појавување, после 7-8 месеци. Од кога почина татко ми, јас не може да се износам со тоа, значи со месеци, но сепак тоа се ситуации во животот кои мора на некој начин да ги преминеме. Понекогаш позитивната енергија не е доволна, но секогаш нема потреба да има срам од психолог и психијатар, разговор со најблиските, прошетки во природа, музика, значи секој на различен начин си го наоѓа својот лек за понатаму. Но мислам дека позитивната енергија е таа што треба да ни биде воделка во животот, дека ете, секогаш вреди дека има нешто за кое треба понатаму да се борим и да живееме. Одлично, да те служи понатаму. Која е ваша карактеристика која што се носите од тогаш па се до ден денес? Ако Емилија, ете, зрачи со позитивна енергија и... Па мислам дека сите би се надоврзала, ете, и она тоа што кажа, мислам дека тука спаѓат и љубезноста, може би и толеранцијата на некој работи, кога некој не се обраќа, нели, и надво, кога некој не ке сака дали сте вие или таа, или така, мислам дека тука спаѓат и тие карактеристики, нежноста, женственоста, држењето. Лично јас мислам дека најголем дел од карактерните особини кои што сум ги имала на времето, нели кога сум била мис на Македонија, ги имам задржани и до ден денес. Карактерот е сепак нешто што многу тешко се менува. Одредени навики, начин на однесување, начин на размислување можеме да смениме, меѓутоа основните суштински вредности секогаш ги носиме во себе и тие се тие што не прават она што сме. Ја гледам таа смиреност и трпеливост кај Ана Биновска. Дајте ни некој ритуал или ваша тајна за убавина, а сакам да го споделиме со женската популација, како се негувате, како се одржувате некој бабин рецепт за вака убави. Бабини рецепт? Не, дајте ми некоја, која е вашата тајна за убавина која што би ја споделиле со дамите? Генот. Нема друг рецепт, тоа е. Генот. Ке одржуваш, да, и ке правиш се, меѓутоа, ако го немаш тоа, така. Како да, ген, како нешто што го носиш, се е джабе, така што мислам дека тоа е основата. А потоа се е надградувано, нели, има козметички средства, има секакви средства со кои што можеш само да го задржиш, сето тоа процесот на старење, малку да го одложиш, но во секој случај убавината ја носиме и од внатре, од душата, што е исто многу поважно од да. Она физичката убавина. Кој ќе каже? И без разлика колку текили имате испиено вечерта, никогаш не легнувајте со шминка. Ете, тоа е правило. Никогаш не легнувајте со шминка. Секогаш вадете шминка, никогаш со шминка. Лицето мора да се одмори и мислам дека сонот е еден, ете така. Beauty sleep, нели, оно е од 8 часа е. Да. Добро. Имам уште една кратка игра, посветена ќе биде за модата. Значи вака, одговорите во 5 секунди за секоја по едно прашање. Ајде, вака малку за модата. Ова ќе биде за Вера, црвен или нјут, кармин? За секој дневје? Или... Генерално, твој омилен. Ох, па и двете. Кој преовладува? Ајде. Па добро, ве секој дневје е тебе нуд. Добро. Тања, кожна или тексас јакна? Кожна. Добро. Ана, little black dress или секси црвен фустан? Црниот фустан, дефинитивно. Little black dress. Yes. Добро, тоа првата. Црно, секси, мини. Добро. Долништа. И, Емилија, за тебе. Патеки или високи подпетици? Ве молам само кај мерава да ми ја зумира Емилија. Не ја зумира, ето надоле патеки. Не носиш во патеки, не си во патеки, така? Па мислам дека дури ке дојде во патеки да не ве во клубово друштво, ама знаев како сите ке бидат дотерани, така да... Добро, Емилија, сега кажи ни, во 5 секунди,
патики или високи патици? Дефинитивно, така. Патики, да. Добро. Јас кога не би морала патики секако или што ве носат титулите, нека биде прашањето колку на вас ви се важни тие титули во живот. Еве, колку на вас изборот на за мис ви ги отвори вратите. Кажавме, меѓутоа пак помалку сакам да слушнам Вера. Знаете како, мислам дека на сите некако во одреден момент за нешто не ги отвори на вратите. Сепак морам да кажам дека е една привилегија и сам дека секоја девојка која што добила нели таа круна, меѓутоа осеќа една голема одговорност. Тоа беше твојата најголема титула до сега, на што особено ти си горда или има уште некоја титула со која што ќе се попалиш? Па кажа дека таа мис на хуморност и таа беше тогаш ете и таа драга дистанца. Да, од оваа дистанца сега можам да кажам дека беше ми беше доста така да кажам драга, затоа што ете беше многу убаво дружење и секојпат тие избори ми се едно баш убаво искуство, а особено мис на светот е едно прекрасно искуство и навистина е презентација на убавината со цел. Тогаш, иако сите некако гледам дека сум доста млади и може би неполнолетни сме учествувале на тие избори, некако не научи дека не само од надворишната убавина важна, дека навистина е важно да се негуваме и да се надградуваме и однатре, и дека само така е убавината комплетна. Така да, ете така, крана крепка. Важни титули во живот, вашите се важни, нели, мис на Македонија. Тања, освен таа титула, твоја титула онака важна која што сакаш да ја споделиш? Добро, ако споруваме за образованието, магистратурата. Генерално, во твоја живота, што постигна да, од тога, па сега, што... Па, еве, долгогодишна, 26-годишна успешна телевизиска кариера. А најголемата титула ми е Матеј, 20-годишниот Матеј, што го родих. Мислам дека од тоа поголема титула немам. Ана, ти кажи ним. Јас се согласувам со она што го кажа Тања. Титулите се битни во животот, меѓутоа не се пресудни. Секој од нас во животот игра различни улоги и мене улогата на мајка ми е исто така една од најомилените, така да таа титула ми е најдрага на срцето. Емилија, од титулите твои, која? На која посебно си горда? Па, јас себе си, може би тоа е моје мислење, ама се доживам дека мојата најголема титула е тоа што бев најдобра ќерка на татко ми. И без разлика што ете на некој начин сум поразена, сепак јас тоа го чувствувам како титула заради тоа што се борев за последниот здив и направив се што можам за него, така што би посакала секој родител на светот да има не дете како мене во однос на мојот карактер, темперамент или сето тоа што јас го правам, туку деца што ќе ги љубат своите родители до последен здив и би го дале својот живот да можат за својот родител. Така што од се срце се надевам дека ќе научат, особено моите денешни генерации, зради тоа што јас сум доста помлада од сите вас, сметам дека навистина не остасува многу почитување, внимание, љубезност, грижа за своите родители. Премногу се фокусира денешната младина на сосема неважни работи. И добре, сега тоа... А кога би го кроеле животот по своја мерка, еве ќе ги прашам нели по старата генерација за разлика од Емилија, как би променили ли нешто во вашиот живот? Тања? Јас не. Мене, се е окей. Се ми е во ред. Јас исто како што кажа, значи во однос нели на изборите едно, меѓутоа ете сме се реализирале и како мајки, тоа не исто една изворена титула во животот, едно друго поглавие кое што и го посакуваме и на нашата денешна соговорничка да се реализира и на тој начин. Така да не. Не, добро. А што најмногу ги мачи жените во ваши години? Кој е прв? Што ги мачи? Да. Време за свеќе да одуат. Добро. Сакам да слушнам искуството. Истото ќе го кажам, време да, меѓутоа јас еве сега затоа што веќе имам возрасен син, може би имам време на претек. И навистина мислам дека секогаш кога се оптеретуваме, кога сме помлади со некои ситници, сега нас многу помалку не мачат работи. Јас имам 43 години и веќе во оваа доба јас немам никакви стеги, ниту нешто ме мачи. Затоа не треба да се правиме од се баук и да кажуваме дека е ова тешко, дека е тешко родителството, дека е тешко да се постигне да се завршат високи образование или да се стекнат дипломи, дека е тешко да се работи. Нема тешко, се е лесно. Само живи и здрави да сме.
Точно, од моја гледна точка, мислам дека она со што се соочуваат најголем дел од жените и девојките на наша возраст е борбата да постигнат на секое поле. Значи, сите ние се трудиме да бидеме добри домакинки, да бидеме добри супруги, да бидеме добри мајки и при тоа да градиме и кариера. Значи, тоа е нешто што мислам дека во последниве години, може би последниве две деценије е повеќе изразено во однос на периодот ние кога сме биле деца и нашите родители кога биле на наша возраст. Така што мислам дека навистина е потребно време, добра организација и сталоженост за да може човек да постигне насекаде. Може би како да се промениме? Година... Што изнудило промена кај вас, Еве, генерално, за да постигнеме се и за да бидеме вешти во се? Имало ли некаква промена? Што изнудило Тања, Тера и Емилија, ке ја прашаме? Што ја мачи најмногу? А добро, кога ќе се случат одредени работи и тешки можеби ситуации во животот, тогаш стануваме посилни, нели? Сето тоа не прави појаки посилни и затоа можеби кога ќе дојдеме во некоја возраст, ги сваќаме тие работи, тогаш сметаме дека не е ништо тешко и дека можеме се. Но треба да дојде време, треба да се поминат сите тие фази за да се дојде до едно вакво сознание во оваа средна вечна, средновечност, како јас што сум. Вие сте сите помлади од мен. Емилија, што најмногу ги мачи девојките на твоја возраст? На моја возраст? Зошто беше уклучен вчера во 3 часа и 28 минути на Фейсбук? Искочен беше, куцаше со друга. Во тоа ред беше, okay. Зошто ти лайкува на таа и таа? Зашто? Да. Што ви мога да ти лайкува на тебе? Која е таа? Која ти е таа? Мислам, се шегувам, значи, секој си има своји проблеми, ама ние ги преувеличуваме. Нашите генерации се склони кон преувеличување на работи кои тотално се неважни, кои тотално нема да имаат никакво значење по 10, 15, 20 години. Јас лично си се соочувам ете со мојот емотивен живот, со мојата трагедија, но друга страна и како ете, како некој што пробува да изгради бизнес само на 26 години, во неговите почетоци го наоѓам тоа како на некој начин како проблем. За мене моментално тоа е проблем. Како да се направи доволно набавки, како да се, нели, сепак имам одредена одговорност, да се даде плата, да се среди кирија, да се направи се да тоа, така што секој со своите проблеми, но на крајот на денот ниеден проблем не е нерешлив, освен здравијето. Значи, здравијето е најважната работа на светот, а ниеден проблем на светот не е доволно голем и важен за да се губи здравје за него. Еве, например, дали ти сметаш дека проблем естетската хирургија или моменталните стандарди за убавина кај нас почнуваат да личат, нели, јајце, како јајце на јајце? Естетската хирургија е позастапена. Па кажи ни, и околу тоа малку сакам да слушам твоја мислења. Дефинитивно сметам дека преголем замав зема и дека буквално девојките следат сосема погрешни трендови заради тоа што сите личат едни на други, сите имаат иста големина на гради, на устни, сите го имаат истиот облик на мислам, немам ништо против да се коригира тоа што е лошо, што не изгледа, што на некој начин ете предизвикува комплекс, но не може некому да е комплекс целото тело. Сите си имаме одреден дел од телото што не ни се допаѓа толку многу како други делови, но мислам дека не е во ред да се преувеличува се да тоа и да дојдеме до тоа ниво каде што сме денес. Односно, како што кажа, ти сите личат како јајца на јајце, тоа е сосема не е во ред. А некаде пред крајот на емисијата имам подароци за вас од нашите пријатели. Тука се просветно дело, Еве Банка. Ке си поделите книги натаму од Исидора Белица и од Јована Хисмајер. Минатата недела беа наши гостинки по едно издание од Помагајте пријателки, повелете. Никако сакав да го прочитам. Да, јас сакав да го прочитам ова издание и еве него купив, ќе го добив. Еве, поздрави до Витаминка. Ова се наши пријатели, имате колекција на слатки задоволства од Витаминка. Што вас ме прави сретни? Рековме приватниот живот, она што сте го направиле, сте реализирале, ништо не би менувале. Нели, од оваа дистанција, приватно, што тебе те прави, Вера, сретна? Имаш ли формула некоја за сретен живот? И дај не, што можеме да очекуваме? Животот нема реприза. Ете, да, мојата реченица. Животот нема реприза. Добро, значи, што секој... можеме да очекуваме по близка иднина од тебе, да те видиме повторно. Рековме дека камбек направи. Да. Па, значи, направи фите, тоа некој сега, што се однесува, нели, поврзано пак со компанијата која што работам.
Ете, има некои што ситни некои проекти кои што ќе се појавам скоро и на ке ги видите се, не би сакала да ги откријам, бидејќи се уште не си да. Се да повторно да. Не бидеш гостинка, да. Како Тања што ни е веќе во една сезона два пати и да имаме уште некоја причина и повторно ке дојдеш Тања. Вера, ти благодарам. Да. Благодарам и на тебе и на твоите гледачи што не следат. Така, Тања, твој рецепт за среќен квалитетен живот. Па еве, веќе неколку пати се повторивме, треба да сме задоволни од она што го имаме, да бидеме скромни во нашите барања, да го цениме она што го имаме, да го цениме пред се здравјето и животот што го имаме. Материјалните вредности за мене никогаш не биле важни, така што никогаш не целам кон тоа. Фала му на Бога, она што ми го дал го нели ценам и му благодарам. И тоа се оние животни вредности кои што ги порачувам на сите. Да не бараме преку леп погача, току да си го сакаме оно што си го имаме. И само здравје. Ејде така, Ана Виновска, пријателката твоја, ти се израдува кога те виде. Ана уживаше во друштво на Емилија, на Тања, на Вера и во моје друштво и во живот со стил. Приватно тебе што те прави сретна, рековме Калин, твоето семејство, да. Работата. Не би менувала ништо. Генерално, сето тоа е составен дел од животот. Мислам дека во моментов сум баш на тоа место на кое што сакам да бидам. Така што се надевам дека во иднина ќе продолжам да работам и да имам успех на сите овие полиња на кои што се борам паралелно или секој ден. Мислам дека особено е битно човек да може да најде никогаш мир сам во себе. Многу е важно да можеме да си простиме за грешките што сме ги направиле самите на себе, затоа што никогаш самите на себе сме си најголем непријател. Така да особено е важно да си простиме, но исто така да знаеме и да им простиме на другите, затоа што секое чување на нервоза и негативни мисли спрема никого, мислам дека негативно се одразува пред се на нас самите, така што ете тоа би била мојата порака за сите, да се сакаат, да простуваат и да си најдат мир за себе. Убава филозофија на живење, Ана Виновска. Ете така. Ако љубов немаш, ништо не си. Емилија, што научи сега од старите колешки? Па... Дека ќе бидеш и понатаму убава на тато, генетски? Не. Значи, дефинитивно, моето животно мото е да се биде љубезен спрема секому и да се делат насмевки заради тоа што никому не знаете кој каков ден има и кој ништо поминува точно во конкретниот момент кога сте со него, така што треба да бидеме многу поемпатични, полјубезни едни со други, да сочувствуваме, да сееме љубов на некој начин, колку и да звучи клише, нели тоа љубов и мир во светот. Сепак сметам дека ако нешто може да го спаси светот, тоа е љубовта, така што дефинитивно само љубов и насмевки, тоа единствено може да не спаси. Убавината ќе го спаси светот, многу љубов ширете. Јас ви благодарам, прекрасни бевте, ќе се дружиме ни понатаму. Благодарам и на тебе, сакам да се заблагодарам на ID Team Herbar, кој што ете денеска, повторно ми овозможа да изгледам вака прекрасно и на мојата компанија Колериса Балкан да ги поздравам. И ти благодарам и на тебе за учеството со вака прекрасни дами што не спои да се видиме. Ќе се дружиме, благодарам уште еднаш. Ние се гледаме точно за 7 дена, се надевам дека уживавте со овие мои убави принцези за 7 дена во нови издание на живот со стил. Чао!